Добро утро, почитувани гледачи. Во денешното издание на Фактор здравје зборуваме за протетика, односно рок на траење на протетските конструкции. Во состојби и случаи кога ќе дојде до делумна или пак целосна загуба на забите во устната празнина, кога доаѓа до дисбаланс во оралната шуплина и како да го обезбедиме тој баланс. Им да обезбедиме и естетика, убавина, добра насмевка, но пред се прво и основно добра функционалност на вилицата. На оваа тема разговараме со доктор Кристијан Ристовски, стоматолог од приватната здравствена установа. Доктор Кристијан, добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, Билјана, ви благодарам на поканата да гостувам повторно во вашата емисија. На ова навистина една убава, обширна и пред се фасцинантна тема. Целата протетика, јас ја гледам како круна на главата на стоматологијата. Значи, таа е таа што ни дава изглед и функција. Значи, мастикаторна, џвакална и фонетска функција. Ние без забите не можеме да збориме. Забите ни помагаат да формираме одредени гласови, нели? И естетска функција, ние секогаш, кога ќе се насмееме, кога човек ќе се насмее, прво гледаме какви се неговите заби, зна каква е неговата насмевка. Така, привлечна за пациентите, ама уште поголем предизвик и за стоматолозите, така како динамична, иновативна, нели специјалистичка гранка на стоматологијата, која што дава многу можности. Да, со секој нов ден ние имаме се повеќе и повеќе материјали и повеќе сознание за тоа како да го направиме најпредизвикувачкото нешто што може човекот да го направи, а тоа е да проба да изимитира природата. Затоа што посовршено од природното нели не може да биде. Да. Меѓутоа, во протетиката се трудиме да достигнеме барем близко до совршенството. А за тоа да го направиме, ние треба најпрвен да сфатиме дека протетиката не е нешто што се работи површно. Протетиката, еден протетичар, ако го земеме, тој прво треба да биде добар истражувач, да земе добра темелна анамнеза и со тоа да ги открие сите работи околу пациентот, неговите орално-хигиенски навики, неговата диета, тоа што јаде, колку кафиња пие, што конзумира во текот на денот, се да знаеме. Како би дознале зошто тој ги изгубил забите или дел од забите и како ние да ги надополниме, а пред се да го отклониме проблемот кој што довел до настанување на таа парцијална или тотална нели безабост. Да. Е сега во зависност многу работи има, многу работи треба да се исполнат за да дојде до моментот на поставувањето на тие протетски конструкции, така? Абсолютно. Да. Ќе погледнеме блок реклами па продолжуваме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, ве поканувам да се јавите и да побарате совет за вашиот проблем. За протетиката, за рокот на траење на протетските конструкции или надоместоци разговараме во Фактор здравје со доктор Кристијан Ристовски, стоматолог од приватната здравствена установа. Доктор Кристијан, зошто настанува и доаѓа до дисбаланс во оралната шуплина, односно загубата на забите, причини, ризик фактори, бројни ли се истите? Кога гледаме на загубата на забите, односно причините за загуба на забите, генерално имаме три водечки причини за загуба на забите. На кои што прво место е секако кариесот, а тоа е и воедно најраспространеното заболување на целата планета Земја. Најпрвен забите нели се губат од кариес, како што знаеме, прогредира во пулпит, пулпата загноива од гној, некогаш имаме и реверзибилна промена на забите, мора да иде, тоа е терминална промена и мора да иде забот надвор. А на второ место е парадонтопатијата, односно парадонталната болест. За жал во 21 век имаме на вистина големо распространување на парадонталната болест. Меѓутоа и таа, имавме една прилика да зборуваме околу парадонталната болест и таа веќе не е неизлечлив. И на трето место е денталната травма. Денталната травма е сите оние удари кои што би можеле да се добијат во забите. Дали е тоа во сообраќајка, во некој било каков инцидент, паднал човекот, искршал забите, може да настанат разноразни
от инфракция, односно пукање на емајлот, пукање на горната површина на забот, до целосна авулзија, односно целосно избивање на забот од алвеларната чашка. Како и да е, за се постои решение. Протетиката, како една од 12-те специализации на стоматологијата, ни нуди совршени, во денешно време, совршени реставративни решенија на сите заби. Затоа што улогата на протетиката е да го најде проблемот, да го најде причинителот на проблемот на загубата на забите, да го реши причинителот на проблемот и истата загуба на забите и на околните ткива, да ја надополни користејќи биокомпатибилни материјали. Значи прво треба дијагнозата да се постави, односно да се востанови причината, па се одредува текот на третманот и терапијата, така за да се дојде до она финалното. Се прави, на прво место се прави еден добар протетски план. Ако имаме ние добар протетски план, ако добро ги имаме, да речеме, ако имаме еве парцијална беззапост, делумна беззапост на устата, ако ние добро ги процениме останатите заби носачи кои што би ги испрепарирале во фиксната конструкција, ако добро испланираме целата конструкција од загриз до пренесување на сили, до урамномерена оклузија, целосно да се затвараат забите едни со други, да нема некаде повисоко, да не му смета на пациентот, ние мора се тоа да направим. Како би дошле до една совршена совршена целина на устата. И да се и со поставување. Онака како што било нели кога биле природните заби, така. Да, па гледаме да ги изимитираме најблиску што можеме до природните, затоа што не можеме доколку ние извадиме еден заб, останатите заби почињаат да мигрираат, почињаат да прават една така наречена мезиализација, односно го пополнуваат празниот простор. Е, сега ние имаме одредено време кога можеме тој заб да го испрепарираме, кога е премногу навален. На 30 степени, кога е навален, на било која страна, ние веќе не можеме витално да го испрепарираме забот. Така. Веќе имаме, и гледачна линија, ќе продолжиме онаму каде што застанавме, да го слушнеме само прашањето. Добро утро, повелете. Ало? Да, ве слушаме. Ме интересира, прајав преку фондот заби, битлам протети, ова пилици. Да. Не можам никако да ја ставам. Ако ја ставам с долната вилица, ми бегат со некаде 2-3 милиметри десно. И не се поклопува. Не само кога јадам, ќе излезат одно, него и без да јадам, стегни малце повеќе и не се поклопуваат. Одам, да не речем, кај докторкава 20 пати и што да правам? Што да правам, докторке? Направите други, нешто направите. И ми викат, оди ви гледа на друго место. Чека, јас платим 50%. Ти зеде пари. Како давам се викам јас на друго место? Која е моето право, прашувам се. Така, да. Ви благодариме за јавувањето. Вака, тоа... Честопати се случува вакво нешто, така едноставно неприфаќање или неможност, така да... Не е тоа. Доколку имаме ваква работа, човекот кој што се јави, чиме преку фондот, тоа станува збор за мобилни протези. Мобилната, предпоставувам, станува збор за тотална беззабост. Да предпоставиме дека станува збор за тотална беззабост. Значи, ека нема ни еден запостанато во неговата устна празни. Тогаш протезите... тоталните мобилни акрилатни протези кои што се изработуваат од фондот и од нормално на приватно специјалисти по протетика, тие се држат на вакуум, на принцип на вакуум, односно се формира едно интимно спојување помеѓу оралната лигавица и протезата и навистина ни треба многу голема сила како ние би ја извадиле таа протеза од устата. Тоа е многу силен вакуум. Меѓутоа, доколку не се направи добро тој вентилен раб на протезата, протезата знае сигурно ќе го изгуби тој вакуум и протезата ќе почне да станува нестабилна, односно нејзината ретенција ќе биде намалена значително. Е сега, тоа е едниот дел од проблемот.
А вториот дел од проблемот, колку што можам да го разберам господинот, забите не му се, не му одат во средина, во една идеална средина, му бега вилицата на едната страна 2 до 3 милиметри. 2 до 3 милиметри во устата, кога станува збор за забите, се како 3 километри во нашиот свет, во макросвет. Е, сега, тоа би можело да се реши, ако е 3 милиметра, само со една темелна убава корекција на вилицата, на забите, да се доведе до ред. Ако не може да се доведе, ако се уште забите бегаат на некоја страна, тогаш навистина не знам што да кажам. Така, тоа мора веќе нешто работа, да се направи, бидејќи вака не функционира. Да видам, ова да. Се само предпоставки. Да. Еден убав преглед да се види каде да, може корекцијата да абсолютно. Се направи, па да се врати повторно во функција, нели за балото. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Добро утро. Да, само ќе го намалите тонот на телевизорот, за да можеме убаво да се слушнеме. Дали сте сега на линија? Повелете. Да, се исклучи гледачот. Се надевам дека ќе се обидете повторно, за да можете да го поставите прашањето и да го добиете советот. Откако, односно, какви се протетски конструкции ни се на располагање? Една широка палета е така, во зависност од да, тоа што би требало палета, и би можело да се направи. Тоа, грубо би можеле да ги поделиме протетските конструкции на три дела. Односно на фиксни протетски конструкции, тие кои што се цементираат во устата на преостанатите заби, наречени заби носачи на фиксната конструкција на мостот, а останатите заби кои што ги дополнуваме се викаат нели заби членови на мостот. Исто така имаме мобилна протетика. Мобилната протетика, како што самото име кажува, ги опфаќа сите оние, ги обработува сите оние протетски конструкции кои што се вадат и се стават, кои што се мобилни во устната празнина. Тоа се парцијалните, тоталните протези, скелетираната протеза и имаме комбинирана протетика. Односно, тоа е комбинирана фиксна со мобилна протетика. Доколку имаме одредени случаи на парцијална безабост, каде што ние како доктори ќе можеме да установиме дека преостанатите заби носачи се квалитетни заби носачи со добро периодонтално носење без било какви проблеми, им предлагаме на пациентите да им направиме комбинирана протетика. Односно, тоа е мост со скелетирана протеза. Скелетираната протеза има на неја оваа комбинирана скелетирана протеза, има атечмени, односно копчиња, кои што ќе ја ставите протезата, тоа се фиксира на мостот и немаме абсолютно никаков проблем понатаму од стилот на миклацка протезата, сака да излезе протезата, не стои убаво. Ова е минимална протеза во однос на гребените на протезата, во однос на спуштење на непцата. Меѓутоа е многу цврста протеза затоа што е со копчиња, физички врзана за фиксниот надоместок. Така да доаѓа многу постабилна од обичната протеза. Така, да. Коронките, имплантите, ламинатите. Тоа се милион и едно решение за разобавување така, на насмевката. Меѓутоа, коронките, како коронките, кои земеме на фиксниве, фиксната протетика, доколку ја земеме како тема на муабе, тогаш коронките можеме да ги поделиме во две групи. Се метал керамички коронки, каде што базата, односно капицата на коронката е од метал, и безметални керамички коронки, тие познатите циркония коронки. Кај циркония коронките, тоа се циркония коронки, добиваме, и тука имаме неколку случаи на циркония, добиваме една навистина предобра естетика. Тоа е најблиско што може етеки. Тоа е најблиско што може првично до... Првично состојбата со забите беше таква, како што видовме, да, така и сега е веќе идеална, така, насмевка, да. Која што има и функција, и естетика. Да. Така, да. Тоа е навистина, да. Тоа е навистина предобра работа. Така, да. Циркониумските коронки. Така. Да го слушнеме гледачот. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете, ве слушаме. Ало? Да, повелете, во програма сте веќе. Ви,
Прво се јавих јас, Вајле. Докторот не му каза дека има на долната билица 4 мој зави и на тие зави е поставена протезата. Аха, добро. Ајде, ако треба и дополнително нешто да прашате, доктор Христијан? Во тој случај, кога станува збориве за сега за парцијална протеза, тоа најверојатно се држи на жички таа протеза. Така? И не се поклопуваат, со 2-3 милиметри ми бега долната вилица. Треба да се коригира тогаш вилицата, тоа е многу кратка корекција. Ама докторка, вели, оди на друго место, јас платив 10%. Така, знаете, ве разбираме сосема да дека го имате проблемот, ама веројатно да, сте го направиле тоа на државно, ќе побарате повторно процес или постапка, процедура, како што првично сте стигнале до докторката, се направило тоа, веројатно некој друг доктор ќе може да ја направи корекцијата. Ние тука едноставно само можеме доктор Христијан совет да ви даде дека мора нешто да се преземе за да можете да си ја вратите функцијата на вилицата. Да, постапката и процедурата не знаеме да како сето тоа би одел. Јас морам да видам, да направам објективен преглед што е работата со протезата, како би можел да помогнам, односно да го коригирам тој проблем. А во однос на правниот дел, на тоа колку платил господинот, каде платил и што, јас на вистина тие работи не би знаел да му ги одговорам кои се, како се. Затоа што тие протези, парцијалните и тоталните мобилни протези, се изработуваат по фондот. Меѓутоа, тие кои што имаат право да ги изработуваат се исклучиво специјалисти по стоматолошка протетика. И они си ги знаат правилата кога треба, како треба. Ние, обштите стоматолози, ги изработуваме мобилните протези, како и фиксните протези, исклучиво на приватно. Фиксните протезки, да, на место циви мостовите, исклучиво на приватно ги изработуваме. Така да тој закон не би знал на вистина да кажам што и не би знал да се мешам. Да се надеваме дека побрзо ќе се реши, нели ова? Да, искрено се надевам, затоа што и не се носат вилици кои што не се апсолутно совршени. Така да. Нема да ви овозможат ни добро да чвакате, ни да јадете, едноставно не може ни да се наместат. А кога станува збор за загуба на забите, дали делумна, дали целосна, не е тоа резервиран проблем само за возрастната популација. Се повеќе и на средна возраст, од најразлични причини, така? Да, се повеќе, доаѓа до некоја загуба. Загубата на забите е почеста појава. Меѓутоа, загубата на забите не е само еден завршена со загубата на самиот заб. Затоа што од кога ќе се извади забот, настанува ресорпција на останатиот алвеоларен гребен. Значи, целата онаа коска што го држала забот непцето, тоа почиња се повлекува. И во протетиката ние велиме дека тоа е хроничен, прогресивен, иреверзибилен и кумулативен процес. Што значи тоа? Хроничен, сите знаеме што значи хроничен. Прогресивен значи напред. Тоа никогаш не престанува. И реверзибилен е дека не може да се врати назад. И кумулативен е дека сите негови ефекти, кои што од мастикација, од мијење, од во текот на животот, сите ефекти му се собираат на него и го продолжуваат само. Е сега, како од кој ќе ги извадиме ние забите, таа ресорпција на останатиот алвеоларен гребен е најизразена во првите 3 недели. Затоа после екстракцијата убаво е да пречекаме некои 2-3 недели, освен ако не одлучиме дека останало премалку коска заради разноразни причини, парадонтална болест или било каква коска на ресорпција, тогаш можеме и малце помалку. Меѓутоа, идеално е да почекаме 2-3 недели пред да почнеме било што да работиме на преостанатите заби. Е сега, не треба ни премногу да чекаме. Заради тоа што го чекаме премногу, па преостанатите природни заби има тие тежњат, како што спомнавме на почетокот, да бидат во совршена рамнотежа. Што значи, ако го извадите едниот заб, преостанатите заби ќе тежнеат да го пополнат празниот простор. И горниот, односно долниот заб, неговиот антагонист, ќе тежне исто така да оди нагоре или надоле, да си дојде во допир со останатите заби. Па доаѓа и точка каде што тој зап се расклатува, паѓа, едноставно не е функционален како носач на фиксна протетска конструкција. Тоа е умешноста во протетиката, да се одредат добро носачите,
да се одржат витални, убаво да се испрепарираат и да се цементира, апсолутно тогаш ќе биде совршен. Еве што како совет кон нас, посебно оние кои што го имаат овој проблем, кога е, што значи рано, навремено или веќе доцно јавување на стоматолог заради некој од овие проблеми, загуба на забите, кога да го... Па јас се радувам што доцна, како оди стоматологијата понапред и понапред, времето кое што означува доцна е се помалку и помалку. Да. Меѓутоа, најубаво е воопшто да не дојде до загуба на забите, мора да се сложиме. Значи да си ги одржуваме како што треба до крајот на животот. А кога веќе би дошло, веднаш се јавувате на стоматолог и тој ќе процени понатаму во каква состојба се преностанатите заби. Дали пародонтално се здрави, дали се дентално здрави, односно, дали имат било каков кариес, кариозен процес, пулпит, доколку имаме акутни болки во забите, тоа се ќе се процени, дали забот е добар носач и доколку се одреди дека е добар носач, ние не го гледаме само забот. Ние го гледаме и околното ткиво околу забот, значи непцето, останатата лигавица, јазикот. Се тоа мора да го доведеме до состојба без било какви воспаленија, без било какви пародонтални или гингивални джепови, без било како гингивит или промени на јазикот и само на една таква ситуација, што викаме адсанум, здрава ситуација, ние можеме да продолжиме со препарација, односно земање на отисоци за правење на испланираната протетска конструкција. Така, а основата ако не е здрава, не можеме протетски надоместо да ставиме, така? Не можеме без добар темел да направиме убава куќа, нели? Така, да. Желбите може би на пациентите така што побрзо да биде, меѓутоа никогаш има ситуации кога треба малку и трпение да се санира се. Брзото никогаш не одат во една иста. Меѓутоа не треба да биде ни многу споро обработено. Просечниот рок на за изработка на една протетска конструкција е отприлика 5 до 7 работни дена кога станува збор за мобилната протетика и 4 до 5 работни дена кога станува збор за фиксната протетика. Така, временскиот рок на изработка веќе е во денешно време многу повеќе скратен, така? Да, ако споредуваме со нешто порано. Подолго требаше, меѓутоа имаме нова напредна технологија, напредни апарати, напредни материјали и сега се повеќе и повеќе иде во наша полза целиот тој процес, целата таа наука. Така. Конструкциите се изработени, односно тие надоместоци од високо квалитетни материјали, така? Меѓутоа сепак се имаат некои одреден рок или зависи како ќе ги одржуваме, како ќе се грижиме за нив, за да можеме подолго да ги носиме. Се има свој рок на трајање. Да, апсолутно се сложувам дека тие се направени од најдобрите естетски и функционални материјали кои што се најдени денеска од човештвото, нели? И тие се апсолутно не може ни да се пребојат, не може да имаат дамки на нив, не може ништо. Меѓутоа и тој материјал сепак зависи од човек. Доколку ние добро ги одржуваме забите, доколку ја, нели, како што реков, со нежни четкања, со нежни четки ги миеме, затоа што доколку тежнееме да имаме грубо четкање на забите, нема да направиме ништо друго освен механичка травма на преостанатите непца. А непцата се многу осетливи на таква травма и веднаш починјаат да се повлекуваат. Што уште во прв момент ни дава една врата за продор на бактерии, за создавање на така наречен коренски кариес и до губиток и на тој носач. Да, ако е веќе под протетската конструкција, но секогаш има решение. И преку протетската конструкција, и преку мостот може да се лечи. Меѓутоа, зошто воопшто да е тоа го компрометира и ја компрометира и цврстината на забот, и виталитетот на забот, и квалитетот на мостовата конструкција. Апсолутно доведува до можност, прави можности за понатамошни компликации во текот на животот под истата оваа конструкција. Така да најубаво е да се чуваат по препорак од стоматологите. Така да. Ке погледнеме уште еден блок реклами, па продолжуваме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото. Да, најчесто кога станува збор за овие
надоместоци или конструкции, нели, кои што ги ставаме заради загуба на забите, спомнавме, нели, и делумна и целосна, меѓутоа никогаш има ситуации кога од естетска причина сакаме да ја разубавиме на смевката. Так. Никогаш преклопени заби еден преку друг, никогаш голем простор меѓу забите, никогаш пребоеност чудна, така, или пак нијанса која што има. Има решение и за тоа, така? Па, генерално, сега се повеќе и повеќе млади ни доаѓаат со желба да ги проубават нивните заби. Да. Најчесто е заради бојата. Ние сепак ги советуваме дека бојата на забите зависи од самиот тен, бојата на очите. Така, доколку е тоа бојата на косата, доколку е тоа премногу светла особа, и ставиме ние уште посветли заби, а еден на нула блич боја некоја, ќе изгледа навистина вештачки и неубаво. Така да забите ги бираме, може да се изберат повеќе нијанси посветли од тие што биле, меѓутим сепак да не изгледа тоа невкусно, да не изгледа неприродно. Да биде во склад со лицето? Да биде во склад со лицето и со очите, а и самата форма на забите од формата на лицето зависи, а поставеността, средината на лицето да се поклопува со средината на забите. Има тие некои анализи кои што добар протетичар убаво ќе ги заврши и со тоа имаме се помала и помала маргина за грешка. А да, како што споменавме, постои нели сега и безметална керамика која што е на вистина врв. Таа е апсолутно транспарентна како природниот заб, дури и се цементира со цемент кој што е во боја на самиот циркон кој што го цементира. Не можеме да го цементираме со било каков цемент заради тоа што ова е апсолутно транспарентно. И ние, ако ставиме потемен цемент, фактички ја менјаме бојата на забите. Али да, постои тоа решение. Постои решение дури ако имаме загуба на апсолутно сите заби, доколку имаме тотална беззабост, а сакаме да имаме фиксна конструкција, тогаш можеме да пристапиме кон местење на импланти, кон имплантологија. Е, сега имплантите ни нудат... Тие ќе се основата на која потоа ќе се да, наместат? Работата на имплантологот е да одреди колку коска има останато, дали има било какви промени патолошки на преостанатата коска, каков тип и колку импланти да стави за планираната протетска конструкција да биде како што треба на место. Е, сега, тука постојат и одредени компликации кај имплантите. Најчеста компликација е периимплантитот. Постои мит за тоа дека телото ги прифаќало или ги отфрлало имплантите. Тоа е апсолутен мит, апсолутна невистина. Телото не знае. А честопати го споменуваме, луѓе кои што ставаат импланти додека да помине целиот период, нели комплетно да се заврши, па и ќе спомнат дали ќе го прифати или ќе го отфрли телото имплантот. Да, ама целата поента на имплантот е тоа што кога ние ќе го поставиме во коската, тој околу-наоколу е обложен со одредена материја која што привлекува и ја заздравува коската околу него, односно коштва, прави осификација на самиот имплант. Е, сега, имплантите се од неутрален метал. Телото воопшто не знае дека има нешто во нив. Меѓутоа, имплантите како такви се отворена рана. Најпрво се ставаат со отворена рана, па додека да зарасне, додека таа рана да се исцели, тие се влезна врата на бактерии. Тие се ретенционо место на пиогени бактерии кои што создаваат гној. Е, тој гној кој ќе се наталожи околу имплантот, гнојот е кисела средина, и ја јаде целата коска околу наоколу. И самото воспаление околу имплантот, како што самото име кажува, се нарекува периимплантит. Само тогаш, мислам, тоа е еден од најчестите случаи зашто имплантите се отфрлаат. Така, како причина. Грижата, негата, хигиената, така, оралната хигиена, да, во денешната како динамика, што, нели, за природните заби би требало да се грижиме, така, треба и за... Уште по-добро треба за имплантите. Имплантите и сите овие останати, нели, абсолютно, протетски надоместоци што ќе ги ставаме. За сите протетски надоместоци си има одредена процедура на одржување. Например, за мобилните протези, за акрилатните мобилни протези. Навечер на прашањето дали може да спијам, докторе, со мобилните протези, одговорот секогаш апсолутно не. Не станува збор за тоа колку е мобилната протеза добра, лоша, дали човекот може или не може да ја носи и колку му е така наречено погодена мобилната протеза, туку станува збор за тоа што целата орална
лигавица, целото тело на човекот е обложено со габи. Конкретно оралната лигавица е обложена со габи. Ние дури да измиеме мобилната протеза и пак да ја вратиме в уста, помеѓу неа и оралната празнина ќе останат уште бактерии, уште микроорганизми, уште габи, кои што понатаму стварат една состојба, едно воспаление, наречено контактен дерматит. Тоа е много непријатно, пече, тоа се дополнителни и нема да можете компликации. Повторно да ја поставите, така? Нема, дојка не го излечиме дерматитот, нема шанса да ја поставите повторно. А вака, си ја вадите протезата и ја четкате од сите страни и од внатрешните кои што се во допир со лигавицата и од надворешните изабите и ја одложувате во сад со течност за чување на протезки наместници, на мобилни протези. А за мостовите јас би препорачал користење на мека четка, како што реков преска. Затоа што луѓето се плашат дека мостовите ќе им потемнат од пиење кафе. Мостовите се порцелан, исто како и филџанот во кој што го пиете кафето, па е, тој никогаш не сум го видел да потемне не по мостот, кој што 10 пати по-добар порцелан естетски него филџанов. А доколку ги рибате, само може да направите, како што реков, оштетување на непцов. Тоа ќе се врати назад, кога ќе прекине силата која што го натиснала да действува на него, тоа веднаш ќе се врати. Меѓутоа, додека да се врати, настанува влезна бактерии и многу компликации, што ги спомнавме, да не се повторуваме, затоа само нежно со протетските надоместоци. Така, се си бара своје, така? Не значи дека ако сме ставиле некоја протетска, нели, конструкција или надоместок, тука забораваме веќе, така, ги имаме завите за секогаш, да, тие што подолго траат, тоа и подобро, меѓутоа мора грижа соодветна и од наша страна, така? Редовни прегледи и повторно тука, така, без оглед дали е се во ред, како... Мостовите, како и природните заби, ќе си собираат забен камен. Ние тој забен камен мора барем два пати годишно да го исчистиме. И мостовите, за разлика од природните заби, ма колку добро и да е препариран забот, мостот секогаш ќе направи стапалка која што ретинира храна, која што прави воспаление. И доколку не ги чистиме мостовите навреме, може да настанат други компликации. Затоа и после поставеност на мостовите треба апсолутно да се задржи таа навика која што ние и така сме работеле на таа навика да посетуваме стоматолог, да не заврши со поставувањето на мостовите или со давањето на протезите. Така, да не дојдеме до тој момент, ама ако и веќе нешто такво, нели, се случи од најразлични причини или фактори, решение буквално има, да, за секого. Тежнееме сите да имаме добра функционалност, нели, на вилицата, за да можеме добро да чвакаме, па потоа таа храна, нели, добро да оди и да се свари во желудникот, ама и блескавата успава насмешка, така ни е приоритет веќе на сите. Така. Да. Ви благодарам за гостувањето. Имаме повторно прилика да се видиме во Фактор здравје. Поканата се гледа. Така. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24.